Ако мислите дека знаете сѐ за мачките, овие факти би можеле да ве изненадат. Речиси сите сопственици на мачки сметаат дека знаат апсолутно сѐ за овие животни. Грижата за нив бара и познавање на нивните рутини и животни навики, како и за секое друго животно. Но понекогаш се случува да не изненади некое ново сознание за мачките. Ако мислите дека знаете баш сѐ, сѐ за мачките, некои од фактите во продолжение би можеле да ве изненадат. Под еден, една студија во 2007 година открила дека домашните мачки потекнуваат од дивите мачки од Блискиот Исток. Под два, според некои извори, забележани се повеќе од 50 различни раси на мачки, а можно е да постојат уште повеќе. Под три, мачките преспиваат отприлика две третини од својот живот. Четири, возрасните мачки ретко мјаукаат за да разговараат меѓусебно. Таа навика ја развиле за да разговараат со луѓето. Пет, токму како и луѓето, и мачките можат да бидат левораки и деснораки, а тоа се одредува така што се набљудува која шепа мачката повеќе ја користи. Под шест, и додека повеќето луѓе ја поврзуваат црната мачка со несреќа, во Јапонија таа се смета за носител на добри вести. Под седум, она што за човекот е отпечаток од прст, за мачката е отпечаток носот. Под осум, помеѓу видовите мачки кои научниците ги проучувале, домашните мачки се единствените кои никогаш не заборавиле или простиле нешто. Девет, потните жлезди кај мачките се наоѓаат на нивните шепи и тие знаат да мирисаат, а тоа е една од причините зошто овие домашни миленици толку сакаат да гребат по работите низ домот. Под 10, научниците го проучувале мачкиниот мозок и откриле дека и мачките сонуваат како и луѓето. 11, иако за мачките е најдобро секојдневно да пијат свежа вода, тие можат да преживеат и само на месо, бидејќи бубрезите многу добро им функционираат. Тие можат да пијат дури и морска вода. И 12, мачките можат, но и не мораат да ја џвакаат храната. Доволно е само да ја проголтаат.